Новата влада и ветувањето дека конечно ќе се реши статусот на стечајните работници ги интензивира состаноците на Здружението УНИТ. Стотина стечајци денес се туркаа за што побрзо нивното име да се најде во списоците, кои до крајот на неделата треба да финишираат. Не доаѓаа на состаноците и сега кога се реши законот, интересно е од првите брои што ми се првично од 20, од 15, од 13 број, па до горе до 300, до 400, до 500, сите доаѓаат сега. Штипјанецот Блажо Карамфиловски има 28 години работен стаж. По ликвидирањето на ЗИК Црвена ѕвезда останал на улица. Пред камерата на Ирис раскажува за пеколот што тој и неговото семејство го поминале во изминатите 15-тина години. Јас 64 години сум веќе. 15 години на милост и немилост. Е, што држава сега? Со 28 години работен стаж, 15 години, кој ќе ме ранеше мене? Главни како чија. Оваа држава и овие закони ништо не признавам. Каде работевте вие? Црвена ѕвезда. И 15 години велите дека сте на улица на милост и немилост. На милост и немилост. Како во овие изминатите 15 години живеете? Па јас си знам. Уште по канте, по кантонерите да бркам. Донесувањето на новиот закон со кој на стечајците со минимум 15 години стаж ќе им се обезбеди финансиска надокнада влева надеж кај нив. Ќе имаме па некој денар, што се вика, нема малку друго ќе биде, не е како без пари да бидеш. Како се живее без пари? Тешко. Тешко. Тешко за јадење, храна, тие работи, многу е тешко. Па надаме се ние на тоа. Имаме верба у тоа. Ако имаме здрава политичари, здраво раководство што воде оваа држава, мислам дека треба да се реши. Не, ние не сме многу, колку души сме се толку. Списоците треба да бидат готови до петок, кога е закажана и средба со министерката за труд и социјална политика. Надоместок ќе добиваат и стечајците, кои во работничките книшки имаат 15 години стаж, а им се платени придонеси само за 13 или 14 години. Во една фирма, престанокот на фирмата, или приватизирана, или у стечај, работникот има 15 години најмалку стаж во една фирма. Збирен стаж не доаѓа обзир. Тоа е најновото. За жените 52, за мажите 55. Законот за стечаен надоместок ќе трае една година.